За доцната ефикасност на скопскиот прволигаш и неверојатно анемично, дури и апатично издание на Велеш, кој грчевито се бори за гол прволигашки живот. Ето тоа онаку се би биле основните карактеристики на денешниот надпревар во Скопје, во кој Вардар ја постигна својата прва пролетна победа, оставајќи инатаму огромен простор за размислување. Дали сепак се мораше да заврши вака и толку рано пред официјалниот крај на сезоната. Навистина и покрај високата победа Вардар денеска не блескаше. Најубавиот дел на надпреварот сепак беа мајсторските голови, а од Велеш, ќе повторим уште еднаш, екипа која знаела да и се представи на скопската публика и во сосема поинако издание, и оние малубрени сведоци на градскиот стадион со право очекуваа повеќе. Еве ги сега 5 голови на овој меч и оние неколку шанси кои можеа да донесат и поинаков резултат. Во четвртата минута слободен удар за Вардар, далечина над 25 метри, Трајановски бие силовито, а Петрановиќ е немоќен, 1:0. Сличен удар и од речиси идентична далечина само на спротивната страна испрати Масловар во 10-та минута, на овој пат крај голот на Филевски. Во истата минута Јокишич имаше една шанса и уште една така наречена полушанса, но полувремето заврши само со голот на Трајановски. Во вториот дел, во 12-та минута, слободен удар за Вардар. Најдобриот поединец на надпреварот Трајановски испрати идеален центар шут, а Ранџеловиќ едноставно ја закова топката за грбот на Петрановиќ. 8 минути подоцна велемајсторски продор на Сашо Тодоровски, кој со манир на суптилен техничар, супериорно се прошета низ 16-етникот на Велеш и Вардар веќе води со 3:0. Во 71-та минута Бочевски и Спасевски со ефектно двојно проигрување одново ја матираа несигурната одбрана на Велеш. Спасевски е стрелец на овој гол. А 5 минути подоцна најпрвин Беширевиќ во дирекот, а од вториот обид Кодро му го донесе почесниот гол на прволигашот од Мостар. За Вардар веќе одамна е се јасно. Идната сезона ќе има поправен испит во второлигашката конкуренција, а според она што го видовме денеска во Скопје, и Велеш е на најдобар можен пат да им се придружи на скопјаните.